Земјоделците бараа 12, а не добија ниту 10 денари за јачменот. Според склучените договори за сточен јачмен од родот во 2019 година, цената се движи околу 8 денари за килограм. Иако утврдената цена за килограм јачмен е од 9 до 10 денари за килограм прва класа, во пракса земјоделците не добиваат повеќе од 8 денари. Ова е многу помалку од она што земјоделците на почетокот на жетвата го очекуваа. Околу 12 денара, ако биде, добро ќе биде. Препарати се скапи, ѓубрињата се скапи, нафтата скапа. Зелена нафта некако слабо ни иде, не тече многу и така. Иако цената за нив е далеку од рентабилна и поволна, сепак земјоделците се принудени ожнеаното да го продадат. Та колку и да ќе мораме да дадеме, нямаме пари, нямаме пари за нафта. Се расипе нешто дел на комбајн, дека ќе идеш. Ќе ја даеш и за 5 динара, што вика, само за да земеш, да го направиш, да работиш. Ќе остане твоето. Во источниот регион под јачмен се околу 5000 хектари и на најголем дел од нив жетвата е завршена. Годинава не беше добра за земјоделците, па наместо оптималните 300 тони од хектар, тие собраа одвај по 150 до 200 тони.